Граѓаните на Европската Унија мора да разберат дека процесот на проширување може да не трансформира. Ние правиме грешки, но исто така и ги поправаме грешките. Процесот на пристапување е можност за трансформација на обштествата, рече Димитров, и додаде дека поради политичката криза со која се соочуваше Македонија, јавноста во земјата стана лута и мощне критична и повеќе не толерира грешки. Додаде дека македонската влада работи рака под рака со цивилното општество со цел да се спроведе таа трансформација. Димитров нагласи дека патот за Македонија и Албанија за отворање на преговорите води кон јуни следната година и додаде дека нашата земја ова недела очекува и покана за членство во НАТО. Мојата влада беше родена од политичка криза која не направи свесни дека ни се потребни силни институции, европска демократија, независни суди и слободни медиуми. Најголемиот проблем ни беше со Грција. Првата посета која ја направив како министер беше во Атина, втора во Бугарија. Нашиот регион е толку богат со историја. Сакаме да се натпреваруваме меѓу себе. Ова мора да го смениме. Не можеме да ја смениме нашата историја и нашата географија, но можеме да ја обликуваме нашата иднина. Еврокомесарот за проширување Јоханес Хан потсети дека во февруари беше презентирана стратегијата за Западен Балкан, која како што рече, предизвика акции и реакции, а едната од нив е најавата дека Европската унија повеќе нема да прифаќа нови членки со нерешени конфликти и спорови со соседите. Највидливо и највпечатливо беше решавањето на спорот името. И сега правиме се да им помогнеме да ги убедат греѓаните дека ова е вистинскиот начин. Веќе ги видовне првите резултати и бенефиции од ваквата одлука. По стратегијата патот за земјите од Западен Балкан е појасен. Додаде Хан и рече дека споменатата 2025 година значи дека преговорите треба да бидат завршени до 2023 година.